За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите: за предјадење лангустин салата, како главно јадење пилешко на индонезиски начин, за десерт јужен ветер. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Зачин К+, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите лангустин салата. Претходно сварените јастози ги сечеме на парчиња и ги ставаме во еден поголем длабок сад во кој ќе подготвуваме салатата. Потоа на ситни парчиња ги сечкаме киселите краставички, па и нив ги додаваме во садот. И маринираните шампињони ситно ги сечкаме, а потоа ги додаваме во садот за салата. Морковот пак го рендаме, па и него го додаваме во садот. Додаваме и 2 лажички кавјар. Половина лимон цедиме во цедалка и сокот го додаваме во садот. Кон салатата додаваме од мајонезот. Додаваме и павлака во садот. Салатата ја посолуваме, зачинуваме со мелен црн пипер. На крај додаваме коњак и заедно целата содржина убаво ја промешуваме. На чинијата за сервирање ставаме лист зелена салата врз која ставаме лангустин салатата. Декорираме со кришки од домат и 2 цвета од ротквици на краевите на чинијата. Околу ротквиците ставаме по 2 маслинки. Декорацијата ја завршуваме со 2 лажички кавјар и со кругови од јасток скалесто наредени. Потребно време за подготовка на ова јадење е 10 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје темјаника со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.
Prethodno сварените јастози исечкајте ги на парчиња и ставете ги во длабок сад. Киселите креставички и шампиньоните ситно исечкајте ги. Морковот изрендајте го и додадете го во садот. Потоа додадете сок од половина лимон, кавијар, мајонез, павлака и коњак. Зачинете ја салатата. Промешајте, сервирајте и декорирајте. Добар апетит! За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите пилешко на индонезиски начин. На таската за сечење пилето го сечеме на парчиња. На пиперките им ги отсекуваме рачките и семките. Пиперките ги сечкаме на коцки. Чешнињата лук ги сечкаме. И кромитот го сечкаме. Во завриената вода во тенџерето ја ставаме коцката да се вари супа. Во тава за пржење ставаме масло да се загрее. Парчињата пилешко месо ги посолуваме од двете страни. Ги наросуваме со мелен црн пипер. На заграното масло го ставаме пилешкото месо да се пржи. Испрженото месо го вадиме од тавата. Во истата тава го ставаме исечканиот кромит да се пржи. Откако кромитот ќе омекне, во тавата ги додаваме исечканите пиперки. Во тавата го додаваме исечканиот лук. Во тавата го додаваме оцетот. Ги додаваме табаско сосот, жолтиот шеќер, соја сосот. Во тавата ги ставаме испржените парчиња пилешко месо. Со црпалка додаваме од супата. Ја покриваме тавата со капак, оставаме содржината да се вари 30 на минути. Во тава на оган ставаме масло да се загрее. Го додаваме претходно сварениот ориз. Го додаваме ѓумбирот. Промешуваме. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. На чинијата го сервираме оризот. Врз оризот ги редиме парчињата пилешко. Врз месото преливаме со сосот во кој се подготвуваше. Украсуваме со тенки кругови креставица, цветот лушпа од домат и гранчиња француски макдонес. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60 на минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени. Исечете го пилето на парчиња, зачинете, испржете ги и ставете ги на чинија. На преостанатата мрсноти испржете го исечканиот кромит, додадете ги исечканите пиперки и лукот. Откако ќе се запржат, додадете ги оцетот, табаско сосот, жолтиот шеќер, соја сосот, парчињата пилешко и супа од коцка. Варете 30 минути. Сервирајте го пилешкото на претходно сварен и со ѓумбир запржен ориз и украсете. Добар апетит!
Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите јужен ветер. Ги кршиме 10 јајца, ги делиме белките од жолчките. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во сад настрана. Со миксер ги матиме белките. Во садот додаваме 10 лажици шеќер. Во садот со мелените ореви го додаваме брашното. Промешуваме. Потоа брашното и оревите ги додаваме во садот за матење. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Тавата за печење ја намрсуваме со маргарин. Во намрсената тава го истураме тестото за пандишпанот. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 15 на минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во длабок сад ставаме дел од млекото. Преостанатото млеко го додаваме во тенџерето на оган. Во тенџерето додаваме 3 лажици шеќер. Во садот со млеко го додаваме ни шестето. Мешаме со жицата. Потоа непрекинато мешајќи во тенџерето го додаваме размешаното нишесте. Вариме додека кремот не ја добие потребната густина. Го тргаме тенџерето од оган. Во садот за матење ги ставаме 10 жолчки. Додаваме 100 грама шеќер во прав. Матиме со миксер. Изматените жолчки од садот за матење ги ставаме да се варат на пареа. Мешаме за време на варењето. Откако кремот ја добие потребната густина, го тргаме садот од оган. Оставаме кремот да се излади. Испечениот пандишпан го сечеме на 3 еднакви дела. Во сад за матење го ставаме маргаринот. Додаваме 50 грама шеќер во прав. Матиме со миксер додека маргаринот не стане пенест. Во садот за матење го додаваме изладениот крем од нишесте. Матиме со миксер додека смесата не се соедини. Во садот го додаваме кремот од жолчки. Повторно матиме додека смесата не се соедини. Во садот додаваме 120 грама мелени ореви. Матиме со миксер додека смесата не се соедини. На долниот дел од правоаголна кутија за торта го ставаме првиот дел од пандишпанот. Врз пандишпанот нанесуваме фил. Врз филот го ставаме вториот дел од пандишпанот. Врз него нанесуваме фил. Врз филот го ставаме и третиот дел од пандишпанот. Целиот колач го премачкуваме со фил. Колачот го сечеме на парчиња со широчина од 2 см. Во сад за матење ја ставаме хоплата. Во садот ја додаваме и шлаг пената од какао. Матиме со миксер додека шлагот не ја добие потребната густина. Со преостенатиот фил наполнет во готварски шприц го украсуваме секое парче колач. Потоа шлагот го ставаме во готварски шприц. Со шлагот го украсуваме секое парче колач од двете страни. 3 парчиња јужен ветер редиме начинија за колачи. За подготовка на овој десерт ни беа потребни 2 часа. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од белките изматени со шеќер и брашното измешано со мелени ореви, испечете пандишпан и сечете го на 3 ленти. Сварете еден крем од млеко, шеќер и нишесте, а друг од жолчките и шеќер во прав. Маргаринот изматете го со шеќер во прав. Во филот мешајте ги двата крема и оревите. Филувајте 2 ленти пандишпан, прекрите со третата и филувајте. Исечете на парчиња. Украсете со фил и шлаг. Сервирајте. Добар апетит!
Začin K+. Proizveden od organski suv zelenčuk, mirisni začini so najdobar kvalitet. Nadoполнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин K+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња. Оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Се надеваме дека со нашиот избор на јадења ви помогнавме да се одлучите што вкусно да сготвите за утре, а за следната емисија ви подготвуваме. За предјадење писмо погача, како главно јадење кордон руж, за десерт седмо небо.